Приказна стара колку времето, љубовта на мајката кон детето. Наративната плетенка од една врба и три жени, Донка, Родна и Катерина, ја плете нивната тешко остварлива љубов да имаат приноба. Шестиот долгометражен филм на Милчо Манчевски, „Врба“, кој синоќ имаше проекција во Виница, е филм за лојалност, љубов, доверба и мајчинство, кој спојува приказни на три млади мајки. Едната се случува во 17-тиот век, а другите две се современи. Актерите зборуваат на дијалект, па така гледачите имаат можност подиректно да го доживеат македонскиот архаичен јазик, полн со народни умотворби, баења, клетви и магии. Ваквата рурална исконска атмосфера е прикажана преку препознатливите мајсторски кадри на Манчевски со природните убавини на Македонија. Овој пат претставени преку пејзажите на мариовските села Штавица, Дуње и Зович, Трескавец и Преспанскиот регион. Во современата приказна архаичните баења и клетви се сменети со нов жаргон ин витро, мрзливи јајници, дијагнози, операции, посвојување, бирократија, аутизам. Двете сестри живеат во клетва која ги опејува сите нивни јадови, или како што ќе рече самиот режисер Манчевски, „Врба“ е љубовен филм на денешни и дамнешни души. Проекција на филмот „Врба“ ќе има и во Центарот за култура Бели Мугри вечерва и утре вечер, а заинтересираноста на Кочанчани е голема. Та не изостанува можноста да биде емитуван и во сабота. Светската премиера на „Врба“ беше на 19 октомври на Филмскиот фестивал во Рим, а од 1 ноември се прикажува во кината низ Македонија.